Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во новата емисија ТВ Ординација. И оваа сезона започуваме со ТВ Ординација, со нови теми, нови проблематики и нови здравствени проблеми со кои што се соочуваат граѓаните. Оваа ТВ Ординација наменуваме за децата со посебни потреби, што значат стимулациите и сензорните соби, собите кои што значат стимул за развојот и растот на децата, адекватни на проблемите со кои што се соочуваат. Ја започуваме емисијата со видеоматеријал од Основното училиште Крсте Мисирков од Радовиш, каде што во изминатава недела беше отворена сензорната соба и какво значење има истата и што велат стручните лица од училиштето, гледаме во продолжение. Среќни сме што можеме да соработуваме со училиште, каде што имаме 4 стипендисти, ова е едно од нашите поголеми училишта во Републиката, и како знак на поддршка на напорите што прави школата, зборуваме вакви грантови кои имаат за цел да ја подобрат пристапноста до училиштата и квалитетот на образовниот процес. Овде како што гледаме, пристапноста ви е добро решена во школото, имате и рампи и можности за деца со пречкива мобилност да може да се движат, од која што полза ќе имаат нашите стипендисти, меѓутоа и сите деца со посебни потреби, како едно место каде што можат да учат, да се смират, да се раздвижат по потреба. Секој смисто така што ќе имаме и дефектолог кој што се е стручен во својата работа. Како што гледате, нашите сензорни соби, од кои што е 13 да мислечени во проектот, се опремени со капче за рехабилитација, за рекреација, во која што децата можат да вежбаат груба моторика и фина моторика, особено децата со оштетена мобилност може да увежбуваат одредени движења кои што ќе им помогнат. Меѓутоа, она што го прави специфично за нашиот проект е тоа што ние се обидуваме таа сензорна стимулација, рехабилитација, да ја поврземе со образовниот процес и да овозможиме конкретни средства со кои што децата може да ги совладаат предизвиците во наставната програма. Се работи за проект кој што ќе помага во развојот на децата, воопште во раниот развој, кои што имат проблеми со попреченоста. Меѓутоа, тие се дел од нашата заедница и ние како општина, заедно со училиштето и целиот наставен кадар, се направи еден напор да се ова подигне на едно повисоко ниво. Ова е прв пат во Радовиш што се случува и ние сме горди на овој проект. Се надеваме дека во иднина оваа сензорна соба ќе биде користена од сите, како од наставниот кадар, така и од луѓето кои што се директно задолжени, тоа се образовните асистенти, а најповеќе за кои што е наменен тоа е за дечињата. Се надеваме дека проектот многу брзо ќе се покаже како успешен и ќе побараме проширување на проектот и во другите училишта, како би можеле конечно да се вклучиме реално во животот на тие дечиња, со реално покажување како треба да се помага, односно да поминеме од цело време од теоријата, конечно да покажеме инклузивноста како треба да се спроведува во пракса. Овој проект кој што го почнавме пред неколку месеци, се со цел да ја подобриме инклузивноста во нашето училиште, односно да овозможиме полесно вклучување на дечињата со секој вид на попреченост во редовната настава. Самата потреба се јави тргнувајќи од потребата за воспитно-образовни алатки и асистивна технологија, што многу ќе олеснат инклузијата на учениците во почетните одделенија. Можам да кажам дека бенефит имаат сите ученици, бидејќи овде во училиштето уште од мали нозе се учиме на сите воспитни вредности. Сите воспитни човекови вредности, се учиме да се прифаќаме едни со други, се учиме да се прилагодуваме едни на други. Заучиме дека природата секој од нас различен го создала, со различни можности, со различни способности, кои што доколку ги искористиме, ќе се создадеме едно поубаво општество за сите. Нашето училиште е доста бројно училиште, едно од најголемите во Република Македонија, во кое што моментално учат 1200 ученици,
што се концентрирани во оваа училишна зграда. Голема благодарност во овој момент ќе изразам до Фондацијата Чекор по Чекор и проектот Биди инклузивен, биди инклудиран, што е финансиран од Европската унија и што возможува да го имаме се во ова. Значи заеднички го направивме ова. Остануваме на истата тема, сензорната интеграција, колку и какво е нејзиното значење, што стимулира истата. Кај кои деца, со кои проблеми се соочуваат и како истите влијаат на однесувањето во развојот и растот на децата, гледаме во продолжение. Што представува сензорната интеграција? Сензорната интеграција е невролошки процес во кој се организираат сетилните дразби од сопственото тело и надворешната средина и кој не овозможува ефикасно користење на телото во интеракции со околината. Така создаваме целисходни, адаптивни однесувања како одговор кон средината. Сензорниот систем ги вклучува сетилата за вид, слух, мирис, допир, како и мускули и зглобови, рамнотежа и движење. Како проблемите во сензорната интеграција се одразуваат на секојдневното функционирање на детето. Проблемите во ефикасното интегрирање на информациите од сетилата може да влијаат на ограничување на способностите на детето да се насочуваат кон задачите, да изведува координирани моторни активности, да планира и секвенционира нови задачи, да развива социјална релација, да извршува задачи поврзани со грижата за себе, да учествува во семејните активности и да извршува барање во врска со училиштето. Во однос на способностите и вештините поврзани со училиштето, нарушувањата на сензорното интегрирање се одразуваат на способноста за исправено седење во клупата, одржување на внимание, грубата и фината моторика, пишувањето, следењето налози, самостојно извршување на сериозни задачи, координација на око, рака, игра и релации со врсници и слично. Доколку постои сомневање за постоење на нарушување на сензорното процесирање, за утврдување на областите во кои постојат проблеми и правилно планирање на третманот, од страна на терапевтот се применуваат обсервирање на детето во природни опкружувања, интервјуа со родителите и наставникот, стандардизирани тестови, структурни обсервации за да се определат специфичните начини на кои нарушената употреба на сетилните информации се одразуваат на ефикасното функционирање на детето. Штом ќе се заврши со еволуацијата, терапевтот дизајнира план за интервенција, чија цел е зајакнување на способноста на детето за ефикасно користење на сетилните информации. Ова подразбира внимателна употреба на тактилен сензорен инпут за да му се помогне на детето да развие основа за соодветно сензорно процесирање врз кое се надоградуваат функционалните вештини. Терапијата со сензорна интеграција има неколку основни карактеристики. Се одвива со опкружување кое нуди богатство од тактилни можности. Се обезбедуваат правилни предизвици на детето. Детето учествува во изборот на активности. Се обезбедува максимална самоорганизација на детето. Се обезбедува и оптимално внимание од страна на детето и контакт на играта. Се овозможува детето да доживее успех, физички и емоционална сигурност. Просторијата и распоредот во неа се организираат за ангажирање на детето. Се зајакнува терапевската соработка. Што представува сензорната соба? Сензорната соба или контролирани мултисензорна стимулација потекнува од Холандија во 70-тите години со цел да се докаже дека околината влијае на однесувањето. Името сензорна соба доаѓа од холандските зборови истражува, бара или спие и дремнува. Сензорна соба е недиректна терапија која делува на основните сетила на вид, слух, допир и мирис. Преку хармонично и контролирано изложување користи светлосни ефекти, бои, звуци, музика и мириси. Сензорната соба е соба која е специјално опремена и каде природата, интензитетот и количината на стимулот е контролирана. Може да се постави така што стимулираат повеќе сетила. Или фокусот да е само на едно сетило. Целта на оваа активност е да се постигне баланс помеѓу релаксацијата и активноста во рамките на сигурно и адаптирана средина. Предноста на сензорната соба е дека оваа терапија не е потребна вербална комуникација и може да се користи кај лица кои не може да зборуваат. Овозможува стимулација за оние кои не реагираат на околината, кои не зборуваат
и до кои не можеме да допреме. Сензорната соба може да се опише како еден магичен свет. Уште од самиот влез се пленува со опојни мириси, осветлените туби со меурчија, звездиното небо и пријатната музика, со мноштво сензорна стимулација и можности да се постигне голем успех. Овде се креира атмосфера која ги мотивира децата и возрастните да учат, го намалува стресот, овозможува одолговлекување на вниманието. Како вид на терапија помага со зближување на луѓето, ги намалува потешкотиите. Се користи кај аутизам, растројства во развојот, деменција, повреди на мозокот, како и за малите деца. Најчести истражувања се клиничките студии кои покажуваат дека оваа соба е средината и е намалена на вознемиреност и стереотипно однесување за 50%, а агресивното однесување и самоповредувачкото однесување за 75%. Благодетите на оваа соба се користат во училиштата, градинките, дневните центри, психијатриски институции и центри за рехабилитација. Се користи како педагошка и терапевтска мерка. Овие соби се посебно дизајнирани да предизвикуваат кај луѓето одмор, мир, благосостојба, задоволство и радост. Пријатното обкружување наврке пријатни спомени. Со ова се зголемува потенцијалот за развивање на идеи. А сензорниот развој на детето во различни фази и различни периоди од возраста, од 2 годишна возраст па се до предучилишна возраст 5 до 6 години, не значи само сензорната соба дека имаме на располагање, широк е диапазонот на методи и начини на терапевтите кои што работат со децата со посебни потреби, овдека не исклучувајќи ги децата со оштетен слух и вид, за истото, колку е значајно и на кои методи и методологии се работи, гледаме во прилогот во продолжение. Сензорниот развој е дел од севкупниот развој на детето, кој се основаат за формирање на своите вештини. Всушност, на перцепцијата и создавањето, детето во значењето и врската со обликот и бојата на објектите, неговата големина, топлина и вкус, положбата во просторот, подготвеноста на детето за училиште во голема мера зависи од сензорниот развој, за најповолен период за кој во предучилишната возраст се смета дека е најнеопходен. Ние ги научуваме своите и спецификите на болестите на децата во различни периоди на возраст. Сензорот за развој на малите деца од 2 до 3 години, за 2 годишно бебе доминантна насока на сензорниот развој на перцепцијата е објектите. Како да сме дел од тие, во двете знаејќи ги сликите дека дошле на имотот на нивната перцепција. Најпрво детето се фокусира на карактеристиките на објектот и комбинацијата на сензорните карактеристики. Значи, кожната јакна за бебето како зајаче, крзно може да се нарече и птица. За 2 години, перцепцијата на детето на предметот е фиксна вредност. Таа може да покаже голема топка и мала топка. Перцепцијата кај децата станува значаен, кога ти е неопходно, треба да ги споредуваат. Се води од страна на обликот на предметите и моделот на нивните објекти. Па така, објектите од тркалезна форма се топки, а за 2 до 3 годишно дете може да се учи да ги споредува објектите, носејќи со себе одредени активности. За одличен пример е подигање на пирамида, кога детето учи да се како да ниже на стап на поголеми прсти, па така и кон помали. Стандардната основа на телото се формира практичен резултат на знаење, претходно знаење на неговите чевли, чаша и облик. Задачата на студиите и наставниците во оваа фаза е формирање на сензорни стандарди за детето, например во форма на круг, квадрат, во боја, овој избор на основните бои, белата, црната и црвената, во големини и димензии, во звуци, во текстилни сензации, меки и тврди. Родителите и наставниците треба да ги охрабрат децата за активност, сакајќи да истражуваат и да вршат активности со предмети, именувајќи на карактеристиките и зголемувањето на понудата на местото, од првичниот пасивен речник на јазикот до перцепцијата на детето според својот развој на говорот. Во секојдневниот живот, дома или пак на улица, родителите треба редовно да го формираат значењето на бојата и обликот кај децата, што значи куќата е секогаш голема, снегот е секогаш бел,
а кругот е снежен. Формирањето на сензорни стандарди во домот возможува да се акумулира перцепцијата на допир врз основа на податоците на детето. Децата во третата година од животот се карактеризираат со забрзано темпо на сетилен развој. Ова е манифестира желбата да се следи моделот даден на возрастните. Подобрување на координацијата на движење на рацете, прстите, моторните способности кај детето, овозможувајќи им да се справат со мозаикот, со сликањето, градењето комплети. Затоа возрастните треба да создадат оптимални услови за акумулација на идеи за бојата и големината, обликот и текстурата далечните предмети. Сензорниот развој на децата од предучилишна возраст од 4 и 5 години. Во основата на сетилниот развој кај овие деца е зголемувањето на активниот речник, желбата за активно учење на светот и дејствување со нови елементи, желба и способност да го копираат возрастните. Развивањето на сензорни стандарди во оваа ера на експанзија значи дека на 5 години детето веќе треба да ги знае основните бои и форми на предметите од степенот на нивните манифестации. Например, во текот на 3 години детето знае што е топло и ладно, а на 5 години може да се карактеризира како топол чај или пак малку топол. Во 3 годишна возраст, од големо значење за развојот на сензорната технологија доаѓа од продуктивноста на активноста на детето. Тој игра со предметни својства и реализации, ја тркала топката, глината, коцката, штандовните и како и звонењето. Ја промовира апсорбцијата на сензорните стандарди. Детето во оваа фаза на перцепција на времето и литературните дела, музиката и сликарството што се манифестира со способноста да се опише тонот на сликата. Тивок, гласен, брз, весел. Исто така на оваа возраст се формираат и просторни односи на детето. Ова е ориентација за горе-долу, напред и назад и лево и десно. Детето веќе лесно може да се движи во дадената насока, да се менува во согласно со упатствата на движењето на телото на возрастните, рацете и нозете. Детската асимилација на зборови, символи води во разбирање на просторни односи без оглед на сопствената земја. Способноста да се игнорира неговото движење на телото сугерира специфичност и правилна перцепција на предметите во Вселената. Што се однесува до тоа време, неговата перцепција на детето се формира многу подоцна од другите сетилни стандарди што може да се научат во процесот на тактилно и визуелно учење. Бебето полесно се чувствува како општи да му се зборува неговата големина и боја и сила, наместо да зборуваат за времето што е репер. Но тоа не мора да биде визуелна рамка. Токму поради оваа причина, децата ја доживуваат тешката логика на временските односи, кои им се достигнуваат до 5-та година по концепт на големина и месец. Тие полесно го доживуваат во сензорните стандарди, време како наутро и навечер, денес и вчера. На 5 годишна возраст, децата повеќе не можат да гледаат само на естетските квалитети на сликата, музиката и уметничките дела, туку и да ги почувствуваат со својата внатрешна перцепција. Тогаш станува збор за формирање на вкусови, на преференци, кога детето се повикува на сликата што најмногу му се допаднала, но се уште не може прецизно да се расправа, зашто токму оваа слика значи сензорен развој кај децата со оштетен говор и слух, вид. Оштетувањето на тактилните органи на детето секогаш го отежнува неговиот сетилен развој. Па така, кај децата со говорни нарушувања, тешко е да се пристапи кон истражувачка активност, која е намената за да изгради значење на својствата и квалитетите на предметите. На ова децата им треба многу повеќе практични тестови за да ги решат нивните проблеми со видот. Овие деца испитуваат многу тешки предмети. Сепак, треба да се забележи дека децата со мало задоцнување во развојот на говорот во споредба со менталната ретардација може да се однесуваат на предмети во однос на формата, бојата и големината. Детето, кога има 6 години и е со оштетен говор, се вика дека може да ги разликува примарните бои, но имаат проблеми со нијансите. Тој не ги користи зборовите што значат штета, широк или тесен, туку ужива заеднички карактеристики на големо и мало. Тешко е за овие деца да се дистрибуира до главните составни делови на субјектот и на назначување на просторните односи. Во однос на сетилниот развој на глувите деца, ти имаат потешкоти во разбирањето и согледувањето на перспективните цртежи, просторните односи повеќе предмети. Овие деца секогаш имаат проблеми со перцепција на контурата на сликите. За детето пак со оштетен слух, визуалната перцепција е главниот извор на идеи за светот.
таквата визија на детето може делумно да го компензира. Затоа за оваа категорија на деца, раниот развој на визуелна перцепција во комбинација со обука за говор е многу важен. Кинестичката перцепција, карактеристика на Допер, најинформативна за деца со оштетен вид. Кај овие деца им се нуди информации за обликот и тежината, големината и волуменот, текстурата и температурата на предметот. Во случај на оштетување на мало дете, мора да се развие неговиот процес на фаќање и чувствување, одржување и именување на предметите од рака во рака. За деца со оштетен вид и слепи, ова се клучни дискусии. Тоа овозможува да се земе информации за светот и да се формираат сензорни стандарди. Кај таквите деца, повеќе не е потребно да слушате телевизиски и радио програми, да читате и да зборувате за она кое што го слушнале за развојот на вербалната меморија. Сензор за развој на децата со ментална ретардација се деца кои карактеризираат со потешкотии во ориентацијата и истражувачките активности и ова го спречува да ги согледа својствата на предметите. Таквите детски сензорни стандарди не се генерализираат. Децата со посебни потреби имаат потешкотии во препознавање на предметите, а интегритетот за нивната перцепција не е задоволителен. Намалувањето на брзината на обработката на информациите е причина која стагнира на овие деца и е сетилниот развој. Дори и сетилното искуство стегнато од нив долго време не се фиксни зборови. Затоа за овие деца е многу тешко да ги следат основните упатства и барањата на возрастните. Например, тешко е да се побара молив од детето, тоа укажува на сетилниот развој на детето и застанува и вербално ниво. Кај оваа категорија на деца, процесот на визуелно активна координација е сложен и многу тешко се формираат вештините за ориентација во простор, а уште потешко во времето. Ова е причина зошто работата со деца бара посебна вештина и искуство и затоа менторите се во установи за деца со ментална ретардација. Овдека е крајот на денешното издание на емисијата Тавоординација. Спецификите и она кое што подразбира сензорно развивање кај децата со различни проблеми со кои што се соочуваат, а им е потребна стимулација и што велат терапевтите, се надевам дека голем дел од вас останавте на оваа фреквенција и заедно ја проследивме емисијата. Ви посакувам добро здравје до наредната среда.